И бугарски добро знае. А, да. Всичко, како беше? Всичкото ще подкрепиме. Ја, Всичкото ще подкрепиме. Ја у Сајбер команда го образложив тоа, ще подкрепите ли, ще подкрепим. Ама што треба да подкрепим, ќе подкрепим, само до власт да се доберем. И кога ги представ, ама најако беше, ај сега, извинете, сега малку ќе ја хакирам емисијата. Многу беше јако кога Брат, му ти ја хакира више кога прозборе српски, бе. Више хакира. Слушај сега, кога му викаше на Бојко, овој е германец, значи у Германија има студирано. Овој е американец, жена му е американка. Јас сум италијанец и стипендија имам од Италија. Овој беше уопсе за овој Шунка ли како беше? Као по невеста да идат. Знаеш ти дека Христијан ги лажеше дел од членовите или тие што сакаше да ги импонира, кои што не беа импонирани од неговиот Сакаш да кажеш тебе те лаж. интелект. Не, не. Ова беше клизач. Па, може би, некогаш пробал. Дека он има, дека Мислиш дека никад ништо не те излажал? Дека баба му од Кичево, имал баба од Кичево, која што била еврејка. А, значи евреин е? Да, тоа го збореше, да, дека еврејка била баба. Не да лажеше. Не. Ово е Биби, ово е Кики. Не. Да, Пушти. тоа. Волф. Пушти го, пича, ако Волф Мицковиќ. Филип, не знам дали ти ја гледаше, Мицков дали го Стајн. гледа, да, дали го гледаше Мицков Стајн. Мицкенштајн. Мицков Мицкенштајн. О, Ноа. Не, ама не треба се Нов. Не, ама Еве види. му нов надимак. Види. Мицкенштајн. Ама не сме да биде христијан, Не, пошто не. овие се љутат на Исус Христос. Ќе Христијан не биде, сме. ќе биде овај, како се вика тони? Аарон, со две А. А, може. Аарон Мицкенштајн. Аарон Мицкенштајн. А? Ама мислам дека Е, нема. му нов надимак. Ама гле, ја верувам дека нема. Е, пази, пред емисија правиме ове, дај доста више Мицко, више го отрувме со Мицко. Не бе, не, ама гле сега, многу интересно сега ово, гле, чекај, оставете ме сега. Па многу интересно ово. Евреин по бабина линија. Слушај, знате, ова е многу интересно од Ама изгледа било од екстрадираните и не, Не, ги, ама не го стрелале. Пред емисијата не ми текна мене на леска. Он бил ранец само. Мицкенштајн, бе, брат. Го знаеш? Знаеш ли, текна Го знаеш оној вицот за нов дедото? надимак. Дали бил ранет или Мицкенштајн, А? ја. И Он што? бил ранет, бе, Не, не, дали бил утепан или е? И вика, е, па ја утепан бев. Не. Ама тоа е за партизаните. Па вика, мене ме стрела, да, да. Ама че, не, знаеш ли на кој му се деси најголем тилт? Е, за евреите. Знаеш ли на кому му се деси најголем тилт за евреите? Како? А? Ама тилт, знаеш она на кога ќе го опнеш вака пимболот, тилт? На Заев, брат. И он не, чекај, он Кога не, рече Заев дека Холокаустот бил Еврејска традиција. традиција, еврејска традиција. Заенштајн. А? Не, не, Заевштајн. Не, не, која политика ја имаме, не, не, човече, Боже. Слушај, Каква политичка гарнитура е? Не, ако можам ја уште нешто да кажам, се извинувам. Абе, чекај, не кажав кој беше најмногу збунет, бе. Најмногу беа збунети ботоите што плукаа по Перо Антич дека влезе у кампања за Вучич. И сега го гледаат и Мицко и вика, "Лиш, што да пишуваме?" Ама чекај, Мицко ли влезе у кампања? Па да, Па да, бе, па да го брат. фалеше СНС денеска. Па да, бе, отворено. Не го фалеше, не, само кажа дека се сестрински партии. Да, да, и дека Ама сигурно Не, не, и продолжи, да. многу добра партија и дека он како нив ќе и он ќе правел влада. Чекај, бе, брат, го заборавивме видеото. Дај го видиме малце да се нас. Ајде, пуштете го. Кој е видео, бе? Освежно е. Освежно е. Па од Лесковац. Се што сте подкрепим, како беше Не, не, тоа? од града Лесковац прво. А, ќе го најдеме и од Лесковац, ама првин бугарски Ще како ве збори. замолим, подкрепите го со Ајде да се Лесковац. подсетиме како Како збореше Мицкенштајн бугарски. збори бугарски. Полиглот. Ама и Лесковац да сте го нашли, ова? Лесковац У Бугарија. Така, Тимчо, меѓународниот секретар, Александар, Не го знам. И Андреј. Потпретседника. Андреј го знаете. Тебе го знам. Тебе те знам. Андреј го знаете. И Влада, победа. Не сум се поминал, ама така малце останал. Што сме да виде? Да виде што сме. Како сте ви? Не. Удобно патувавте? Е, колку тука блиско. Удобно, брзо и многу ми е важно да знам какво мислиш. Защото положихме многу усилия и с Мицотаки сега се видяхме, той ще се види и той с тебе. Само ще кажа, когато България влизаше в Европейския съюз, и комунисти, и либерали, и социалисти, и десни знаеха, че и имаше народен консенсус, че пътя на България е Европейския съюз и НАТО. Много ми е важно да знам нашата сестринска партия какво мисли в Северна Македония. Мислам дека тука не треба да има дилема. Ние уште во 91-та година, практично на првиот конгрес, си кажавме нашите практично политики кои што ќе бидат. Тоа е НАТО и Европейскиот сојуз, за разлика од овие кои што наследија комунистите, сега се социјалдемократи, кои што уште се клонеа и во Белград и во Москва. Така што мислам дека тука не треба никој ниту да има дилема, ниту па некогаш имало дилема. Јас сум човек кој што бил стипендиста на италијанска влада. Сум поминал таму магистратурата и докторатот во Германија, стипендист на германска влада. Така што мислам дека тука немаме никаква дилема, господин Борисов. Тимчо е исто образован во Соединетите Американски држави, Влатко е женет за американка, пола американец. Александар не е, ама е вториот брак. Вториот брак. Долго време е бил во Страсбург, во Совет на Европа. Совет на Европа. Така да тука не треба да имате никаква, нити па некој треба да има никаква дилема. Така, по тој вопрос. Правиме по таа тема. Вие подкрепяте ли договора за добросъседството меѓу Българија и вече Северна Македонија? Се што може да биде позитивно и за двете страни, за двата части, и за едни и за други части, и за Македонија и за Българија, ние подкрепяме. И тука исто така не треба да имате дилема. Тоа е многу важно да го знаеме, да се чуе јасно, што демокрацијата е. Мислам дека е добро, да. Не се знае утре кој ќе спечели во Северна Македонија. Ние знаеме. ВМРО. Ние знаеме. Дали социјалистите? Е, сега. Ние знаеме кој ќе спечели. Овој вика е Слушај, на европскиот пат, да. Овој е, ја во Италија сум завршил, овој е женет за американка, овој е Ште брат, па ја имам гледано американски филмови на Еми, дали греша или ни еден македонец не представи со него дека има? Вика, гасете и вода, леле, гасете програма и водата му ја зедоја. А стварно Бојко на крај му прави так, водичето му го зема.